Сојузот на спортови на Битола ја одржа јубилејната 50-та церемонија на која ги прогласи најдобрите за 2013 година. Победничка на изборот е Дијана Неделковска од Академијата за борачки вештини Занет До, сосема заслужена награда со освоени 4 злата од светското првенство за борачки вештини во Атина минатата година. Навистина не можам да ти кажам, но чувството беше прекрасно, јас бе спремно повозбудена. Цела да се тресе, значи бе во исчекување, значи не се ни знаеше дали воопшто значи ќе влезам во тие 10-те. Возбудена во секој случај затоа што не сум навикнала за моите постигнувања да бидам наградена и навистина сум презадоволна. Минатата година беше светски шампион. Ова година го добивме признанието од твојот град, нели? Секако ова е од големо значење и за самата академија, за тебе и секако за твоето семејство. Што всушност значи оваа награда? Па знаете како, значи оваа награда пред се за мене значи нешто премногу, затоа што долги години, значи 30 години чекав да бидам и наградена и да бидам светски шампион и конечно соно значи се оствари и после толку мокотрпна работа се надевам дека нашите дечиња, значи и по возрастните членови од академијата дека година барем еден од нив ќе ме наследи и ќе го продолжи традицијата да донесува успеси во академијата. Убава порака ми дадовме, особено секако на тие што вежбаат во оваа академија. Ние кога се договаравме за самото интервју, секако овој настан не беше. Се уште поминат, меѓутоа некако коцкичките се сложи и ете снимаме за повеќе работи, секако на наше задоволство и на нашите гледачи. Имено причината за самото интервју пред се беше што ти беше нели учесник на еден фестивал во Србија. Да, значи, тоа беше фестивал организиран 3 дена од лицензирани фитнес тренери и инструктори во Белград. Јас бев значи поканета како инструктор на фитнес делот во мојата академија. Полагав за 3 дипломи, едната беше за кросфит, другата беше за аква фитнес и трета диплома беше за испробување на одредени делови, на испробување на телото на човекот. Значи тоа се првични дипломи, значи не онај званичен крајен курс, значи првични дипломи, некој почеток да влезам во некоја таа шема да речам. Се надевам, значи продолжуваме понатаму, отворивме со работка, значи со многу инструктори и од Србија и од соседна Грција, од Хрватска, значи имаше голем број на инструктори. Дали тоа значи дека токму тие ете можеби два нови тренинзи ќе ги имаме и во Битола? Па да, јас веќе почнав да ги применувам тие вежби со моите членови. Навистина се премногу возбудени, секогаш кога се отворени за нови работи, се моите членови, оние кои се нови, ги познаваат добро моите тренинзи, знаат дека, јас стално кажувам дека без напорен тренинг, значи со напорен тренинг има и убаво тело, без напорен тренинг нема да се добија убаво тело. Кај не се работи во принцип, значи здраво и со напорен тренинг, без додатоци хемија. Тијана, како женско, нели морам да те запрашам колку е напорно да го посветиш својот живот токму на спортот? Многу. Искрено во мојот живот, кога ќе се вратам на нас, значи многу одрекување од многу работи кои секојдневно ги имаат младите, јас за жал ги немам. Меѓутоа се наградувам со овие еве награди. Меѓутоа тие не се светски шампиони и многу значи секако да имаш не за џабе рекле во здраво тело и здрав дух, нели? Многу јасно, знаете како, значи самата работа, самиот труд. Јас веќе 25 години сум во мојата академија заедно со мојот татко. Значи 25 години макотрпна работа, одрекување, многу задоволства во животот за на крај еден ден да се донесе овој успех кој сега. Јас ти благодарам за интервјуто, честитки и знам дека и понатаму ќе бидеш вака успешна и како досега. Ти благодарам и тебе на поканата да бидам твој гостин и се надевам значи во иднина дека ќе бидам многу млади лица на тој избор за најдобри спортисти, да не бидат оние сениори или ветерани, повозрасни и се надевам еден ден ќе го доживееш оно чувство што аз го доживав. На листата на 10 најдобри спортисти за 2013 на второ место се најде тројниот првак и носител на златна кацига во мотокрос Борче Костов од LTD Sports, клубот кој беше прогласен за најуспешен во градот за минатата година, а третото место им припадна на Ана и Саша Грбич од планинарско спортскиот клуб Димитар Илиевски Мурато. Нашиот колега спортскиот новинар Зоран Мишевски доби посебно признание. Сојузот на спортови за наредната година најавија комплетно изменет концепт, како и критериумите и изгледот на оваа манифестација. Трета година поред, Битола има жена за добитник на ова престижно спортско признание.